По најновите врнежи од снег, патиштата на истокот се влажни и со остатоци од снег, но проодни, информираат од Македонија Пат. Ова се однесува и на општините од крајниот исток, каде снегот врнеше најинтензивно. Извршени се обиколки после сабалешните врнежи од снег на сите патни правци, освен према планината Голак. Таму сѐ уште врне снег. На него ќе биде интервенирано утре во текот на утрешниот ден, додека другите се претежно суви, на основните места местимично влажни, посолени и нема никакви опасности за одвивање на сообраќајот. Сепак условите за возење се зимски, а внимателноста треба да биде максимална, потсетуваат од Македонија Пат. Сѐ уште сме зимски период, ако влеговме во месец март, зимски период е уште, зимата уште трае. Имаме и ниски температури, може да дојде до голомразици, каде што солта нема да делува, така да не е на одмет внимателното возење.